Во моментов се наоѓаме на реонот во типската населба и на незе се интервенира во моментов, претходно беше интервенирано по проводните улици, се интервенираше со камион ноши посипувач, меѓутоа дел од улиците се делумно непроводни ради мноштво паркирани возила од мештаните и во моментов интервенираме со комбинирана машина со нож. Ги чистиме помалите и попречни улици низ оваа населба. Во текот на ова деноноќие вкупно се потрошени над 300 кубици ризла и околу 100 кубици сол. Интервенирано е со пет камиони со посипувачи и ножеви и три машини со ножеви за чистење. Машините во глобала беа по селските населби. Чистено е према Крстец, чистени се према Тополчани, Ерековци и према Коњари, мало и големо. Во градов во моментов има неколку возила кои тековно го одржува градов, другите се на дополна со материјали. Уклучени се камионите со нож и со сеалка, а истовремено поради потребите уклучена е и комбинирана машина скип. Истата веќе расчистува и посебно оние делови каде што не може да проидат камионите. Овие два дена навистина имаме доста снег и сето тоа го чистиме перманентно и редовно. Во синоќашните часови беа уклучени исто комбинирани машини скип на реонот Тополчани Подмол. Исто така денеска се продолжи на реонот Тополчани Чепигово и Тополчани Ерековци и Клепач. Инаку во градот точно е дека имаме доста улици за чистење, не можеме да стигнеме секаде во исти момент. Јас би ги замолил граѓаните да се воздржат, затоа што имаме многу улици, а механизацијата е таа што перманентно си ја работи задачата, односно по она програма, улици од прв приоритет, наредни се улиците од втор приоритет, а понатаму следуваат улиците од трет приоритет, односно селските населби и другите работи. Во нашиот град се чиста и улици кои што не се ни во програмата ставени, но сепак тие улици не смееме да ги оставиме и тие се граѓани кои што и тој дел мора да биде очистен. Само уште едно, ќе ги замолиме граѓаните, после чистењето се случува каде што ги чистат тротоарите и влезовите и повторно ни го враќаат снегот на улица. Навистина не е пријатно после чистената улица да се враќа снегот на улица, нека се собира на крај покрај ручникот, тој снег ќе си го, сонцето ќе направи своето. Инаку цело време се користа, сета механизација е уклучена, уклучени се и два скипа, пет камиони и по потреба се уклучува и машина гасеничар, посебно на реонот према Крстец и Големо Радовил, каде што беа потребни претходните два дена.